Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Се извинуваме поради доцнението, за кое го имаме поради технички проблеми. Не можевме да възпоставиме стрим нито со Фейсбук, нито со Ютуб. Нещо се случува ова утро на интернет мрежата во Македонија. Нема да навлегуваме во теорија на заговор дека е нешто намерно, затоа што ние веруваме дека имаме демократска власт, Боцевски. Така? Да, е. Сепак, оваа емисија може да ја слушате во живо на фреквенцијата 107.4 FM и да ја гледате на YouTube веднаш по нејзиното завршување. Наш гостин ново утро е Христијан Мицковски, лидер на ВМРО ДПМН. Мицковски, прво да ви се извиниме вам за вашето доцнење, не е намерно и не ни се јави Зечевиќ да го направиме. Ами не е моето доцнење проблем. Да, вие дојдовте на време. Ја дојдов на време. Се случува. Мицковски, се ногаме во една така прилично интересна политичка состојба. Сега се расправате околу избори, кога ќе бидат, како ќе бидат. Но она што е исто така многу важна тема во нашето општество е дали ВМРО-ДПМН ќе гласа за уставни измени. Прво велеа дека ќе гласате за уставни измени. Сега очигледно им е јасно дека нема да гласате, па велеа дека Христијан Мицковски ќе ги стави бугарите во устав кога ќе дојде на власт. Е, веднаш да ве прашам, 10-13... Добре, по-амерички го читам. Па така ми е лаптопот наместен. 2023 година, дали Христијан Мицковски кога ќе дојде на власт ќе ги стави бугарите во устав? Не, видете, Лјупче, тука не станува збор дали бугарите ќе делот бугарскиот народ или бугарската земјица ќе биде дел од македонскиот устав, станува збор што добиваат македонските граѓани и Македонија како држава и која е причината да се наметне овој критериум кој што се наметна и што ги мотивираше Османи, Ковачевски и Пендаровски да го прифатат тој устав. Тоа е суштинското прашање. Не е суштинското прашање дали преамбулата во нашиот устав ќе претрпи измени или нема да претрпи измени. Ние ово што го правиме, не го правиме поради политички нет. Ово го правиме затоа што веруваме дека тоа не е исправно. И не е добро и не е фер. Затоа што ако промената на уставот била критериум, тогаш Македонија сигурно до сега едно пред 10 години ќе била членка на Европската Унија, бидејќи сме шампиони за променен устав. Не знам која друга држава толку за кратко време го менувала уставот. И второто суштинско прашање е до кога со ова малтретирање на овој народ и на оваа држава и од страна на европските бюрократи, но и од страна на корумпирани политичари внатре во Македонија. До кога? Има ли ова крај? Одговорот на второто прашање ќе дојде набрго денеска, бидејќи вие го почнавте прашањето со избори, набрго денеска ќе се случат такви избори и председателски, парламентарни. И ценам дека со завршувањето на тие избори ќе дојде крајот, конечно, на корумпирани политичари во Македонија и ќе дојдат политичари и луѓе кои што си ја сакаат државата и ќе разместуваат патриотски. Дали тие ќе ги стават бугарите во уста? Не станува збор. Под овие услови, јас сум го кажал тоа, додека сум председател на ВМРО-ДПМН, доколку не дојде до промена на условите, без разлика дали ВМРО-ДПМН ја води владата или не ја води владата, нема да се случат промени, ви реков, од принципиални причини. Е, сега, од друга страна е прашањето зошто се случи се тоа? И зошто мораше повторно нам да не се случи се тоа? И што е тоа што ќе покаже Бугарија како знак на добра волја дека на вистина во иднина нема да има било каква обструкција повторно на патот кон Македонија? Што е тоа што Бугарија го покажи и го манифестираш. Јас то таму не гледам сигнали, освен тоа што молчат, да речем. Молчат. Секад сега играта е префрлена во дворот на соседите, они треба да направат нешто, ние ќе си молчиме и само од време на време ќе слушнете некој висок политички представник од Софија, како не подсетува дека не е само промената на преамбулата прашање, туку има уште многу, многу други прашања кои што треба да се решат, а кои што се содржани во протоколите и кои што се содржани во договорот за добро соседство и пријателство, а кој што пак е составен дел од преговарачката рамка.
Јас не знам друга држава која имала билатерален спор во преговарачка рамка. Значи, вчера го следавме и председателот на државата во едно, како да го наречем, интересно интервју, добро. И тој вели дека работата била чист политички опортунизм на ВМРО, демек тие само сакаат да дојат на власт, потоа ќе го сторат истото. Тоа интервју дури кажа председател дека па и он слушал дека ќе го вракеле Никола Груевски од Будимпешта за да обезбеде устојни изборите. Што реко ми еден човек. Да, да, некој тако, што не е баш сериозно за председател, но... Да беше само тоа, не сериозно. Слушате ли ви? На човекот се несува како аналитичар, видите. И се труди од пет нежели да добие некаква подршка за повторно да биде кандидиран, само сега се колеба и тој. Зошто се колеба? Затоа што гледа дека потенцијалот на владината коалиција е многу мал. И дека секако и да биде дури кандидат тој за председател од страна на владината коалиција, све се не дека ќе доживе дебакл и дека ќе изгуби. И сега и тој се колеба, не знае што да прави, па полека се враќа во на стара улога, ги облака чизмите на аналитичар и така и се однесува. Секој негово интервју, кажете вие што има суштинско во тоа интервју како шеф на државата, така? А сега аналитичар е сериозна работа, вчера гледавме некои теории на заговор, па разузнавач, па како... Па добро, има и такви аналитичари. Како малски муавете, што се прави пред згради во Скопје, на јутуб тие се најгледани такви. Добро, видете легендата за тој човек, вели тие што го познаваат по повеќе дека токму на тоа се сведува неговиот карактер на човек кој што прераскажува малски муавети за да биде интересен. Така вели легендата, јас не знам сега, не го познавам толку за да можам да кажам дали е тоа така или не е така, но луѓе што го познаваат тоа велат. Можеме ли да тргнеме со некои малку пожестоки прашања? Ова не беше жестоко за почеток? Па не, ова беше очекувано. Да. Добро, Ивиц. Така? Добро. Ајде. Значи, опозицијската јавност во Македонија беше возбудена некаде на почетокот на годинава, кога се јавија некои муабети дека Христијан Мицковски седнал со Зоран Заев, па нешто се договарало и така натаму, и тоа уште лепде во просторот, па ваму биле состаноците, наму биле состаноците и така натаму. Ако Ивица Боцевски е репер за опозицијската јавност, премногу вознемирани, мојот телефон сведочи за 15-20 пораки, па што прават дневно овие, дали е точно, зошто не демантираат и така натаму, па ја форвардирам до луѓе од вашата партија, ги прашувам што е работава и изгледа како цела држава со тоа да се... А се занимаваше се? И колумни имаше од видни новинари, кај што се анализираат тие работи, па се шпекулираше кај било, што било. Не, имало ли следна меѓу Христијан Мицковски и Зоран Заев? Нема такви работи. Тоа е во фантазијата на новија луѓе кои што од пет не жили сака доста на ден повеќе во политичките фотели на Линевска број 2. Но повторно ќе кажам, наместо тие да се занимаваат со сериозни работи, да водат држава, тие повторно се занимаваат со рекла казала, е популарно кажано, е слушнал нешто, па не дослушнал, па овој му кажал, па тој го зголемил тоа. И така тоа се пренесува. И затоа... Да, но во даден момент сите веруваат дека да. Зоран Заев ви помага да го рушите са да само од власт. Имаше ли нешто точно? А дека коалиција се формирала, свашта таму имаш? Не. Повторно ќе кажам, таа кампања ја градеа се до моментот додека не ја видовме наа слика каде Зоран Заев, Димитар Ковачевски, Миле Зечевич, Оливер Спасовски, дедав таму некои поранешни политичари кои што сега му помагаат во комуникацијата партиска како на Ивановски, како и да се викаш, Игор, така натаму. А да, му он е моментален функционер во СДСМ, ако не се. Да, тоа некоја функција. Па, некоја функција може да му да. Да. Тој беше клон на еден исто така поранешен политичар или балем сакаше како него и да се однесува и да изгледа. И така, видно насмејани, расположени, се подготвуваат, нели, за предизвиците кои што ги носи следниот ден. И тука се распрсна целата таа демагогија, целата таа парада која што правеа, целата таа естрада која што правеа година дена, или аде не година дена, 7-8 месеци, градеа кампања дека Зоран Заев и јас сме седнале и сме договарале Пуч, па споменуваа од дуј отидоа чекор понапред, па отидоа таму со олигарси, во некоја куќа надвор од Скопје, да. Па тоа поедини, би рекол, естрадни новинари кои што анализираат политика, го кажуваа како не знам каков скандал, па тајни служби му дале докази на Ковачевски. Тоа беше, повторно ќе кажувам, еден... А во суштина обичен... беше ваша средба со Стопанска комора, официјална.
на која што беше поканен Димитар Ковачевски во просториите на Стопанската комора. Значи немало средба само што тој не дојде. Само што тој не дојде, јас дојдов на таа средба. Ние мислевме дека бил некоја обука во хотел на Стопанска комора. Не, во просториите на во центарот на Скопје, во просториите на Стопанската комора на Македонија требаше и Димитар Ковачевски да дојде, јас отидов на таа средба, тој не дојде, мислам. Ете тоа е. Зошто ние тука имавме еден шокантен ден, ни се јави еден виден новинар, директен ментор на Лјупчо, мој исто така ментор посреден, кој што зборуваше, се договорило, дури Заев ке бил председателски кандидат на коалиција предводена од ВМРО ДПМН, а тука кризни штабови правевме што се случува со државата. Логично е да е стопанството загрижено, каде оди државата. И логично е да се разговара со председателот на владата, случајот Ковачевски и председателот, ете, на најголемата политичка природна, добив покана во толку и толку часот, дали ја прифакете, дали ка ме прифакам, подготвен сум да разговарам, и ја се појавив, тој не се појави. Тоа е, нема тука никаква... А колку души беа на стој камери имало? Средбата сигурно е документирана? Не беше официјална средба со камери, со новинари, со... И со изјави, но еве, можете да ги прашате, да го прашате председателот. Значи, биле преку 10 луѓе имало? Па имаше, да, околу 10 луѓе на тоа. Каде е тајноста се? Затоа ви велам, постојат луѓе кои што се обидуваат од ништо да направат некоја фама, некоја... во отсутство на вистински информација, во ова е вистина. А кај влета Заја, кој приказкава? Е, не знам, тоа ја предпоставувам во главата на тие кои што ја конструираа целата ова... Се обидел Заја да ја контактира? Не. Еднаш два пати може да си имаме видено на приеми кои што ги прават странски представници, амбасади и така натаму како резултат на Ден на државност и ништо повеќе. Тоа мора и да го правите. Мицкоски, спомнавте тука, нели, улогата на делот... Ја таман реков жестоко, видите... Нели, како што ги нарекувате вие естрадни новинари, ние нема да даваме квалификации на колеги, но оно што ќе го дадеме како квалификација, оно што вие ја дадовте, тоа е опозиција на опозиција. Многу често ја користите таа фраза, и сега ние имаме тука полемика кој спаѓа, кој не спаѓа во таа опозиција на опозицијата. Може ли да ни дадете три примери за опозиција на опозицијата? Па видете, имаме еден... Што по математички значи власт, која некој е двојна негација. Да, математички двојна негација која ќе се помножи резултира со позитивен аргумент и во случајот некој во позадина стои позади таа негација. За да биде таква, точно, математички е, ако тоа го интерпретираме од херуистика во реалност, станува збор за власт, точно. И тоа е легитимен политички начин кога власта се бори со легитимната опозиција во случајот во МРДПМ. Да создади, да фингира друга опозиција која што ќе биде опозиција на опозиција, а која што континирано ќе биде навигирано страна на власт. Имавме изјава од Владимир Голубовски на времето дека јас сум опозиција на опозицијата. Да. Ја помниме таа изјава. Да, е така, имаме сега таква политичка партија која што е активна на политичката сцена, имаме поединци. Која е таа партија? Кои што исто така се обидуваат да бидат опозиција на опозицијата, и кога сето тоа ќе се сумира, доаѓаме до одговорот на вашето прашање, кој што е позади сето тоа, се знае кој што е позади сето тоа, а тоа е власта. И повторно ќе кажам, и тоа е легитимен начин, но наше право е и наша должност е да ние во јавноста излеземе и рефлектираме позиција и да ги идентификуваме, тие кои што се опозиција на опозицијата. Сега не би одел со поединци, со имење на политички партии, со имење на поединци, од проста причина што не би сакал сега таа тема да биде тема. Едноставно затоа што на тој начин би влегле во оваа замка која што ние подготвува власта, да ние ја коментираме маргиналната опозиција на опозицијата. Ние имаме легитимен политички надпревар помеѓу владата и вистинската опозиција, тоа е... Да, ова го полемизираме често со Ивица, да си имаме свој моменти, ние. Си имаме ние свој моменти. Меѓутоа, ајде да пробаме пак жестоко, например, може ли? Димитар Апасиев во последните месец дена има негде околу 40 до 60 статуси во кои
споменува вас и вашата политичка партија во негативен контекст. Вие не имате ниту еден против левица. Зошто не се браните од левица, е прашањето? Па, видете, токму тоа е што, што го зборувам. Не сакам да ги легитимирам луѓето кои што мислат дека навредувајки ме мене, нарекувајки ме Мицко и така натаму, ја имам убаво име Христијан, нема потреба така да ме, да. Да ме пишува. Доволно говори за таа личност. Еве конкретно човекот е универзитетски професор, треба да е педагог. И предпоставувам дека треба да се држи до тоа ниво да така се обраке кон јавноста и да така се обраке кон тие млади луѓе. Но тој е одбрал поинаков начин, мисли дека така, дека така треба да, да се однесува. Но и во политиката и во животот, тоа што го правиме, кажува, говори за нас, за нашиот карактер, какви луѓе сме. Еве, кажете ми една работа која што таа политичка партија во овие 3-4 години во парламентот ја направи, која што ќе остане запаметена. Што направи они? Која е додадената вредност? Еве, можам да кажам, има некој исклучок, неколку, бидејќи е правен експерт лицето кое што го споменавте, освен неколку апликации кои што ги поднесе на Уставен суд, кои што нормално паднаа и беа практично легитимирани, не беа успешни. Јас не видов нешто друго тој да направи, кое што има корист народот во Македонија, граѓаните, македонскиот народ, останатите наши сограѓани, Македонија како држава. Но толку би се задржал по тоа прашање, јас повторно ќе кажам, тоа што правиме во животот, во политиката, тоа што го работиме, говори за нас и не легитимира нас каков карактер и какви личности сме. Јас сепак ќе останам фокусиран на тоа кое што е моја задача и цел, а тоа е победа на ВМРО-ДПМНЕ на следните парламентарни избори, изразена со што повеќе пратеници, за да можеме понатаму да ги спроведуваме оние реформи кои што се дел од проектот за трансформација. Ние сега веќе не зборуваме за реформа тука, реформа таму, ние зборуваме за целосна трансформација, затоа што ценам дека на Македонија е потребна трансформација. Ајде, кај повторно е да се обидам со ова нешто, што е жестоки ке бевме, ке ги бойкотирали ВМРО-ДПМНЕ председателските избори, кои не бидат заедно на издатум со парламентарните избори? Не, ВМРО-ДПМНЕ влегува... Шо тој му обет? Не, и ви се видете. ВМРО-ДПМНЕ влегува на овие избори како фаворит. И јас тоа го кажав во неколку наврати, ке го повторам еве и тука во вашата емисија, дека кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ во првиот круг ќе го води кандидатот на ДУИ и на СДСМ отприлика околу 100.000 гласа. Моето анализирање на моменталната состојба вели така. И нема потреба зошто ние да ги бойкотираме. Друго е прашањето сега, кои се предизвиците со кои што ќе се соочи Македонија во периодот кој што следи, а кои што се поврзани со тој изборен процес и со парламентарните. Зошто? Затоа што ако изборите не бидат успешни, Што е можно? Не можеме да исклучиме, бидејќи гледаме дека... Последните 2-3 циклуса имаше такви... Точно. Сега нема веќе полнење на кутии и злоупотреби како во минатото, бидејќи има фингерпринт терминали. Се повикаме на легитимитетот на тие избори. Има контрола дополнителна од... Абсолутно. Абсолютно, и нема веќе како порано фактичка состојба на избирачко место присутни 25-30% од избирачите, а излезеноста 95%. Ме разбирате ли, 97% како што беше на некој места случајот кога беше референдум. Да, и тие гласање за 2 секунди. Гласање за 1-2 секунди и така натаму. Тоа со фингерпринтот барем сега за сега е невозможно. Ке треба малку повеќе да се потрудат, иако што планират на насилен начин да се однесува. Така што да се вратам на вашето прашање, многу е важно како ќе се организираме и како ќе организираме државата, бидејќи ние сме веќе во кампања. Ние сме на 4 месеци од почеток на официјална кампања. Ако нешто е сигурно, тоа е дека ние председателски избори мора да завршиме во април месец. Зошто? Затоа што... Ако тој процес е успешен, ние треба да имаме председател на 12 мај. Инагуриран. Завршен, успешен процес и ние треба да имаме председател на 12 мај. По принцип, 2 недели треба порано да заврши вториот круг.
Тоа значи дека вториот круг најдоцна треба да заврши 28 април, зошто две недели? Затоа што ако има прегласување, ако има жалби и приговори, така натаму и така натаму. Ако вториот круг е 28 април, тогаш првиот круг е 14. Кампањата почнува некаде средината, официјалната кампања почнува средината на март. Еве владата вели и они како размислуваат сега во СДСМ. Кој е рокот за распуштање на собранијата? Тоа е за парламентарните избори, за председателски не се распушта парламент. Не, добро, чисто за роковите да ги видиме како се поклопуваат. Па минимум 60 дена. Значи пак е тој период. Минимум 60 дена, максимум 90, во рамките на тие 60 до 90 дена. Е, сега видете што може да се случи. Тие вака анализират. Имаме председателски кандидат, Деннички, ние ќе го поддржиме председателскиот кандидат, кој што ќе номинира Дуи, предпоставувам Дуи ќе изведе таму, бидејќи СДСМ се однесува како измекер. Таму одлучува Дуи кој ќе биде председателски кандидат, Али Ахметов кој ќе биде председателски кандидат, и предпоставувам дека раководството на СДСМ ќе застане во редот на тој кој што ќе го поддржи Али Ахметов. И они велат, ќе направиме ние бран, ќе победиме на председателски избори и после месец-два тоа е логиката, ќе одиме на парламентарни. Тоа е нелогичен потек, бидејќи они се представуваат како нели Европски фронт, се грижат за државата. Ако се грижиш ти за државата, треба да се грижиш и за ресурсите на државата. Прашањето е дали Македонија има доволно финансиски ресурси за така краток период да изработи и плати два изборни циклуси, односно три, имајќи предвид дека два круга имаме за председателските. И ние пристапувавме од еден логична анализа на настаните и велиме, дајте луѓе да не трошиме два пати пари, дајте со вториот круг председателски избори да ги организираме и парламентарните. Е, не, тие имале друга замисла. И велиме во ред. Еве и нека е така. Дајте да седнеме луѓе на лидерска средба да ги договориме дативе. Затоа што ние сме на 4,5 месеци пред почеток на кампања. Дајте да седнеме да разговараме. Никогаш порано не се случувало ова, секогаш имало диалог. Кои дати ќе бидат, како, за да се подготви институциите, да се подготват народот, да се подготви политичките партии, учесниците на тие избори, да се подготват. Има време. Не седно. Ама ајде, велите, не ви треба лидерска средба, институциите. Која е институцијата надлежна за тоа? Парламентот. Ајде во парламентот, Тала Џафери нека ја организирате. Нека мене Тала Џафери да организира. Добро, пратениците во парламент, некој нека седне да ги дефинираме роковите. Затоа што, видете што може да ни се случи. После неуспешни председателски избори, условно зборувам, ако бидат тие неуспешни, уставниот рок е дека за 40 дена треба да се повтори процес. Да. И ние можеме да влеземе во еден континуиран изборен процес на повторување на неуспешни председателски избори, да не само ние да се измориме, да се измори државата. Имавме во соседството во Србија три неуспешни циклуса, па влегува во те сериозна уставна криза, па менува, страшно беше, така што тоа го гледавме. Мислам тоа. Друго прашање е, дали ние сега како општество можеме ова све да го издигестираме? Дали економијата може се тоа да го издигестира? Тоа беше и причината, да се надоврзам, на онаа средба организирана во Стопанската комора. Стопанството е загрижено и вели, чекате луѓе, ако ние влеземе во еден процес континуирано на избори, 2025 имаме пак нови избори, локални, ли ние ќе можеме се тоа да го издржиме? Али ние како економија можеме на грб да го однесеме се тоа? И сега ние имаме една чудна, би рекол, состојба во државата. Опозицијата се однесува одговорно, а власта се однесува неодговорно. Само што да биде обрат. Знаете, Мицкошки, овие теории, не знам дали ги слушавте, за вонредна состојба. Не. Ние ги промовираме подолго време како информација која имаме добиена директно од врвот на СДСМ. Директно од врвот на СДСМ велат дека во оној меѓу простор, нели, ти сакаат да пропадна генерално првиот круг на председателските избори, вториот круг, затоа ќе ги одвојат од парламентарните, па потоа кога Талат Џафери ќе биде седнат на председателското столче, да може да прогласува вонредна состојба во тој меѓу период кога ќе биде распуштено собранието. Видете, тоа така не оди.
И сега, ако некој мисли дека на тој начин ќе се игра, па повторно ќе имаме услови на влада, како што беше она влада техничка на Спасовски, па ќе се носат уредби со сила на закон, ќе биде суспендиран парламентот и така натаму и така натаму. Тоа така во овој случај не оди и нема да се случи. И ограничени се маневарските способности во тој дел. Инаку тие може да смислат милион сценарија. Милион, ама тоа така нема да оди. Тоа така нема да оди, нити пак ќе добијат подршка од некого за тоа да се случи. Меѓутоа, ќе согласите со... Како ќе одговорите вие, еве, доколку сакат? Ова е, де факто, тие не сакат да ја... да ја мирно да ја предадат власт. Како ќе одговори ВМРО-ДПМН во тоа сценарија? Подготвени сме ние за сите сценарија. Подготвени сме ние за сите сценарија. ВМРО-ДПМН и народот нема да бидат неми наблюдувачи на било каква злоупотреба која што ќе се случува. И ако мислат они дека ќе прават реминисценција на некои минати времења, се лажат. Добро, ама неуспешен вторгу автоматски значи уставна криза. Точно. Институционална точно. Криза. Не де Боже да ја внесат там државата. Точно, се слагам и толку од тие причини го дававме Ивица тој предлог. Да. Но другата страна, гледаме, нема разум. Вчера видовме една весела математика. Председателот вели дека тој може, ако сака, да добие 700.000 гласови на изборите. Амбициозен човек. Само требало века да настапува националистички, антиалбански и антиамерикански и ке дошло до 700.000 гласови. Мене ми беше малце чудно, ова мора да кажам, затоа што не ми беше... Ја мислам дека дури ВМРО е далеко од 700.000 гласови. Па не, 700.000, мислам, кој ги може добиве... би, пошто ги нема овие три компоненти. Видате, никогаш не се случува. Зошто он мисли дека е поразличен од политички маргиналци кои што имат таков настап на политичката сцена. Стратешките партнери, антиалбанците и националисти. Има такви на политичката? Има, да, па еве ги маргинални се. Така, зошто он мисли дека е поразличен? А не знам, тој ама вели дека еве он може да, не знам, магионичарски ова нешто. Бидете, мислам дека кога станува збор за Пендаровски Стево, сите партии теоретски да се обкружат околу него, да се обединат и да го поддржат. Треба некој да прашање, да, прашање дали ќе го гласаат повеќе од 100.000 луѓе. Сите партии. Сите партии. Мислам дека во зградата каде што живее, ако се пријави за председател на куќен совет, тешко да добие повеќе од 2 гласа. Ја мислам дека имплицираш, ова беше кон вас, сочено дека вие барате таков кандидат за председател, како што тој го истрета некоја карикатура. Не, ја знам точно што зборува, но повторно ќе кажам, дали треба човек да во овој момент да полемизира со, да воопшто губи точно време со лик како што е. Добро, ама легитимно е попрошањето, па како изгледа тој конкурсот, е РДПМН, каков профил се бара? Не, ева да имаме еден да ви понудиме од емисија од Сабајле, ако ви треба, ако сте... Само еден? Не, не имаме еден тука, у радио. Само еден е изборот. Може да го знаеме изборот кој е? Процесуално го донесувте. Да, изборот. Да. Не, ние сме таква организација, малку авторитарно да му. Ја го одбрав наш предлог Ивица да биде, викам, да го пробаме. А ако више не може, вториот фаворит ни е Горан Момировски, пошто на анкети агенцији ги вртеле двајцата, чувме, па се јава ни некоја интерна шала. Епа, да. Лјупче, кои се критериумите според вас, што вака авторитарно го донесувте овој? Во случајов со двајцава кандидати ки лажа. Не, да бидеме, значи, условите да се изгуби. Да бидеме лажа, сериозно. Да, сериозно. Докаде сте со таа работа и зошто, еве, многу ми напрашуваат зошто ВМРО-ДПМН не го портретира својот председателски кандидат и избориве, еве, кај се. А овие цртаат карикатури, еве. Да, не знам тие што цртаат, но ние, како и за секоја работа, темелно влегуваме и во овој процес. Инаку нема да биде чудно ако кажам дека од април месец практично анализираме, мериме потенцијал на поединци низ гласачите. Разговараме со многу луѓе од прилика за профилот, каков би бил и квантитативно и квалитативно, каков би бил идеалниот председателски кандидат. Квантитативно вас оки лажава или нешто? И воз основа на тоа што го добиваме, мислам дека идниот председател треба да биде
нити про ваков, нити про таков, туку треба да биде македонец. Треба да биде вистински македонец. Да си ја сака државата, да си го сака народот, да не одработува за било какви интереси. Туку да работи само за еден интерес, а тоа е интересот на македонскиот народ, граѓаните во Македонија и за Македонија како држава. Ценам дека ВМРО ДПМН има таков председателски кандидат и убеден сум дека тој председателски кандидат ќе победи на, на председателските избори и убеден сум дека околу тој председателски кандидат ќе мобилизираме доволен број гласачи кои што ќе обезбеди испочитување на усталната норма. Велат дека без албанци не може да се избере председател на Македонија. Не би сакал да го етнизирам, да го поставувам како етничко прашање. Сепак, ние сме мултиетничка средина како држава и ценам дека сите граѓани во Македонија, македонскиот народ пред си, сите граѓани во Македонија ќе го препознаат значењето на моментот и дека на тие избори, на председателските избори, ќе се омасуват и обединат околу кандидатот на ВМРО ДПМН. Не би сакал повторно да наметнеме теза и да влегуваме во таа теза, во таа замка која што сака СДСМ и владата да ја наметне, а тоа е поларизирање на етничко основа. Тоа е најопасната теза. Ова е реклами од име по прашањето им беше затоа што има разно толкување на вашата изјава дека 20 двајца се во барабанот. Според вас ова долга клупа на ВМРО ДПМН е предност или слабост? Апсолутно предност. ВМРО ДПМН како политичка партија има исклучителен голем човечки потенцијал. И тука не треба никого да изненадиме. Мислам дека предност, на јавността е јасно. Апсолутно, апсолутно. И уште поголема предност ќе биде кога сите потенцијални имиња ќе конвергираат околу едно име кое што практично ќе биде носителот на кампањата за председателските избори и ниот председател. Јас сум убеден дека кандидатот на ВМРО да помене ќе биде. Повторно ќе има конвенција како? Да, тоа е статутарна одредба, мора да има конвенција. За кога е проектирана? Па нека да отплика втората половина на јануари, првата половина на февруари. Значи декември, јануари ВМРО е во внатрешна кампања. Да, може така. Добро. Одиме со кратка пауза за реклами, по која се враќаме во вториот дел во нашата, од нашата емисија. Ке се задржиме подолго, почитувани слушатели, поради техничките проблеми кои ги имавме на почетокот, во исто време не сакаме да го пуштиме Мицковски да си оди, затоа што имаме уште многу прашања за него. Почитувани, се извинуваме уште една што немаме лайвстрим на Facebook, очигледно дури ни за време на рекламите не можевме да го конектираме стримот, пробав. Станува збор за некаков технички проблем на оваа социјална мрежа. Сепак, интервјуто ќе го емитуваме веднаш по завршувањето на YouTube, така што ќе може да го гледате таму. Ексклузивно ово утро Христијан Мицковски гостин во Радио Лидер. Мицковски, ги споменавме изборите, ги споменавме методологиите, како ќе се стигне, што ќе се стигне до сето тоа, но секогаш кога доаѓаат избори, имаме традиција и да бидеме искрени се да само не ја измисли таа традиција пред избори да се извади така прилично некакви популистички мерки, да се извадат, како да кажам, пари. Прошлите избори се да само дава некакви ваучери, предходно имавме кампањи за вработување, купување куки станови и така натаму, некакви популистички мерки, нели, за граѓаните. Овој пат решија да замрзнуваат цени, па некако не им одеше тоа, па вратија ДДВ, не ни знаеме се што е замрзнато, како е замрзнато, но очекувате ли дека до избори ја подобрат економската ситуација на граѓаните, барем да може со плативе да преживуваме од први до први, не треба повеќе. Не очекувајте од овие луѓе ништо. Мислам, нити па народот веќе очекува. И тоа јасно се гледа на мерењата на јавното мисле. Прашањето во каква насока се движи Македонија, речи си акламативен одговорот е дека е во погрешна. На прашањето дали верувате во политиките економски на владата, исто така акломативна е мислењето или едногласно е речеси мислењето дека никој не верува во тие политики. Ова што го прават се екзибиции без стратегија. И жалам што медиокритети од владата се занимаваат
на ваков начин, но сепак институцијата која што ја представуваат има тежина и заради тоа мораме сериозно да пристапуваме во анализата на тоа што го прават. Се разбира. Министри се, премиери, еве го коментиравме Пендаровски Стево, председател се, Стево, како Стево, но позади него стои институција председател на држава. Морате да го коментирате. Во нормални околности, без тоа, ако го отделите, може би не заслужува било каков коментар. Но, како институција, мораме да коментираме. Политиките кои што ги гледаме во делот на економијата се буквално купитен продај. И буквално стихија, без никаква стратегија. ВМРО ДПМН на следните избори ќе има неколку носечки проекти во форма на политики и ќе има абсолютно конзервативен пристап. Што значи тоа? Нема да имаме големи ветувања. Затоа што на народот, на граѓаните им е прекуглава од големи ветувања. Ја ви се извинувам, ја и Ивица сме политиколози кои ќе чуеме апсолутно конзервативни, мислиме дека ќе укинувате даноци и дека абортус за богатите забрана. Има и така натаму нас тоа не асоцира на апсолутно, ано вие мислите внимателно. Дека нема да има авантуризам, тоа. Ке не конзервативен пристап во политичка смисла, туку конзервативен дека ќе бидеме внимателни со тоа со кое што ќе излеземе пред граѓаните, затоа што Љупче, повеќе од, како што и самите кажавте, повеќе од три децени политичарите излегуваат на избори со ветувања како чудотворци. А деја трошевме милиардата на циле сите. Како чудотворци. Да. А не се политичарите нити чудотворци, ниту пак може да направат чуда, а состојбата сега во која што се наоѓа... Но што разумна работа па може да обезбедите малку подобар живот за граѓаните. Тоа е друго. И заради тоа не сакаме во кампања да влеземе со големи очекувања, тие очекувања кога нема да се испорачат, предизвикуваат големи разочарувања и тие разочарувања денеска резултираат со масовно напуштање на Македонија од многу луѓе. И државата гледаме како од ден на ден ни се празни. Се помалку има народ, а една држава која ќе остане без народ практично ја губи смислото да биде држава. Нашиот процес ќе биде сосема поинаков. Ако е ова директен процес, ние ќе имаме инверзен процес, односно многу внимателно довршување на се она кое што е почнато. Видете, ние имаме многу проекти кои што се поклопуваат дури од оние први влади од осамостојувањето кои што не се започнати, кои што не се завршени. Еве јас класификацијата. Пред некој ден како дел од кампањата важно е бе во Велес цел ден. И еден од објектите кој што го почнав, кој што датира уште во времето на кампањата на поранешниот председател Киро Глигоров, 94-та година, тој е познатиот Бранков мост, така го викаат велешани. Тој е... Се гледа од автопатот десно, но носачите се гледаат, без да биде... Го направи ли конечно? Не, но интересно е тоа што повторно станува тој атрактивен, зошто... Од Велешани добив една многу интересна информација. Вели многумина туристи во текот на летото и во текот на годината кои што доаѓаат од Романија, Полска и така натаму. Србија, кои што одат во Грција на одмор, застануваат на Велешко езеро и ги изнемуваат куќите кои што сега се градат покрај Велешкото езеро за да одморат. Некако му доаѓа на половина пат. И од едната страна има пристап, но од страната југ кон север нема пристап. Да знаеме, вртиме кај оние... Токму така. Е, овие греди кои што сега стојат таму вака навидом представуваат споменик на тоа едно време, зборуваме за кампањата 94-та година. Речи си 30 години. Јас сум бил 2 години тогаш, веројатно уште пелени. Е, сега повторно стануваат атрактивни и ние се обврзавме дека таму ќе го направиме тој мост, ќе направиме еден кружен тек кој што ќе биде добра насока лево кон градот Велес, десно кон Велешко тезар. И така натаму, сакам да кажам дека мора да ги завршиме сите проекти кои што се почнати во различни влади, во различни време. Имам и еден од Григорија Гуговски проект за гасификација, нели? Уште да. Нема ни демократија. Има Ивица, кога истражуваше сега за докторатот, извади една вест од 84-та година дека за 3 години ќе биде Македонија цела гасифицирана. Да.
во Нова Македонија беше, ние во моментот сме, значи, така, дури имаше еден текст како потоа ќе се изгради Чебрени Галиште до крајот на 90-та, дека Вестингхаус ќе прави нуклеарка. Е, Чебрени и Галиште... Уште нуклеарка... Вие сте еден од по-релевантните во државата на тема во Чебрен и Галиште. Прво, од академска гледна точка, како професор, нели, кој ги баш се бави со оваа тематика, а второ, и нели, како човек кој порано работел како директор на ЕСМ сегашно, пред тоа се викаше ЕЛЕМ. Како ќе го објасните ова со Чебрен и Галиште? Се, ние добар ли овој договор? Не, лош нема ли? Таму Галиште, таму има само Чебрено, тоа што јас го знам. Но лошото е што немам никаква друга информација, не само ја, никој нема, и не знам дали воопшто некој има. Може би тоа беше само новинарска вест. Нема договор, нема... До сега никој не го видел. А логично е... Па треба да помине на влада тој договор. Не би беше да... Чебрен, Галиште, да Скочевир, така беше. Јас колку што успеав да добијам информација е дека на влада поминала информацијата за избор на најповолен партнер. Барем од тоа што го добив како информација. Се уште не сум видел договор, за да ги видиме кои се условите, која е врската на тој партнер и да видиме што е тука случај. Еве кога сме кај пристапот, дали вие сметате дека ова треба да биде приватен проект на некаква приватна компанија или треба да биде инвестиција на државата? Да почнеме од таму. Јас Чебрен го гледам како стратешки. Не сите проекти во државата треба да имаат економска исплатливост и да го ценам Чебрен како проект кој што треба да огради државата. Зошто? Сега ќе ви кажам зошто. Затоа што ценам дека на Македонија е потребен уште еден голем резервуар за вода. А Чебрен е токму тоа, голем резервуар за вода. И не така далеко од денес, водата ќе биде исклучително значена. Не само за иригација, не само за наводнување, туку и за конзумирање. И ценам дека еден таков голем резервуар како Чебрен треба да биде управуван од државата како стратешки објект. Во минатото, Бошков мост не се изгради, поради еколошки проблеми и така натаму, иако финансирањето беше обезбедено токму во тој период кога јас бев директор на електране на Македонија. А секам тоа протестите кои... Луково поле го зборува исто? Финансирањето, Луково поле, да, тој еден... За Луково поле ние територија стапивме на соседна Србија. За да можеме да користиме Луково поле како еден вид на резервуарна вода. А Албанија, да речеме, со овие проекти ким се намалеа ни водите, тие не го сакаат тоа, па... Не, нема да им се... Не е тоа така, како што беше презентирано, не е баш така, тој проект. Може би поголем проблем би имала Грција, зошто? Затоа што коритото на река Вардар, односно Аксиос таму, нели се нарекува, не е подготвено за дополнителни такви количини да прифати, па може би тука треба да се... Да се гледа проблемот поголем од колку ова што го споменавте. За Чебрен збориме, не за Бошков? Не, за Луково поле. А за Луково поле, да, Луково поле, да, добро. Нели тогаш протести имаше... Протести се, што имаше... Јас прв пат во историја видов некој против хидроцентрала, да... Еколози, да рисови, се споменува... Дека хидроцентралите биле еколошки проблеми. Видете, беа парите обезбедени, проектот беше готов, консултанти беа обезбедени и преку ноќ све пропадна токму поради тие еколошки причини. Тој проект, за жал, не се сработи, иако и до ден денеска ценам дека тој проект драматично во многу нешта ќе ја подобреше ситуацијата во Македонија. Но тоа е што е сега. Ние не можеме да гледаме зло во целата работа, но стана треба да се поместиме малку и да продолжиме и понатаму да работиме, да бараме други алтернативи. Да се вратам на темата Чебрен. Ценам дека таков стратешки објект е потребен на Македонија. Ценам дека уште еден резервуар на вода е потребен на Македонија и тој проект треба да се гледа стратешки, не енергетски. Треба да се гледа и малку поинако, и само енергетски. Како енергетски проект има одредена додадена вредност, но гледајте го и како стратешки проект за државата. Економски, еколошки, од неколку аспекти. Тој дел на Македонија, Мариово, знаете дека е празен дел. Така. Може и туристички тој дел да се развие и таму нема ограничувања во смисла на еколошки
протести и така натаму, може многу лесно да се урбанизира. Второ, повторно ќе кажам, нов резервуарна вода за иригација, за конзумирање и така натаму. Ќе биде потребна. Значи на брегови на национална безбедност, не само апсолутно. Апсолутно. Апсолутно, и затоа требаше можеби поинаку да се третира. Ние потрошивме 200 милиони евра за проект кој што се уште Абер нема. Лопата не е удрена, шајка не е закована, да. 200 милиони евра се потрошија и повеќе. Замислете тие 200 милиони евра да беа наменети за изградба на објект како што е Чебре. И Лјупчо ги прати сондава, стигна истражувањата или... Сеја треба свечено отварање на тој тоалетите да прадат. Ако ми дозволите, двајцата бидејќи прашањето го почна Лјупче со гасот. Не знам дали ви е познат тој податок, но во периодот кога беше предходната влада на ВМРО ДПМН, ја поделивме Македонија во три региона, Скопје, Источен и Западен регион. Тогаш практично се заврши и се затвори оној клирински долг. Кон Русија, кон Советскиот сојуз. Да. Кон Советскиот сојуз, точно. Односто Советскиот сојуз кон нас. Да. И се обезбедија пари за финансирање на двата проекта за изградба на примарна мрежа, а тоа е нели проектот кој што завршува до Битола. Тој гасен прстен, како да, кај, да, Штип, Неготино, Кавадарци, Прилеп, Битола и така натаму, и вториот беше Скопје, Тетово, Гостивар. И плюс се обезбеди интерконекторот со Грција. И тогаш се подпиша меморандумот, тогаш МЕР, Македонски енергетски ресурси, потоа НЕР, сега веќе не знам никако се вика, повторно му го сменија името, подпиша со грчкиот оператор, стратеш меморандум за соработка и така натаму, бидејќи Македонија има само еден влез на газ, тоа е Жидилово, нема втор. А ова беше можност да се изгради и втор, да имаме диверзификација на портфолиото. Не се направи? Не е ни почнат. Иако и кредит има, не е ни почнат. Еве, шеста година нема ништо со тој проект. И потоа се распише тендер, јавен повик за секундарна и терцијална. Скопје ова за грејање, што треба да биде? Секундарна и терцијална, не гасна мрежа. Гасна мрежа, секундарна и терцијална. Што е секундарната? Секундарната е врската која што треба да примарната донесе до домакинствата, да речеме на булевари и така натаму, а терцијалната е инсталацијата до дома, до домовите. Имаше две компании заинтересирани, една турска, една италијанска, но тој проект се прекина. Потоа во владата, тогаш беше Заев премиер, размислуваа на поинаков пристап и така натаму, и од пристапот ништо не се случи и до ден денеска буквално немаме никаков напредок да се надоврзам на истражувањата на докторската теза на Боцевски. Може би, ако не се случеше ова цунами, ДУИ, СДСМ, овие 6 години, може би и тие истражувања ќе биле точни и денеска најголемиот дел од портфолиото во Македонија ќе беше направено, но тоа е што е сега. Сега, ќе чекаме промена, па да го завршим и тој проект. Спомнавте внимателен и конзервативен пристап во однос на економијата, но видете, на сите кои имаме одредено образование во делот на економијата, на сите кои знаеме некои работи во делот на економијата, јасно ни е дека овој период ќе заврши дури потрагично од она што беше нели периодот на приватизација во 90-те за македонската економија. Последиците од изминатите години може да имаат и по-фатални, како да ги наречам, последици по Македонија. Го анализирали се ето ова, го гледали се ето ова ВМРО ДПМН и имате ли излезни решенија, затоа што кога ќе седнете, еве дури и ниф име јасно да се разбереме Мицкоски дека кај да е, вие доаѓате на власт. Но свесни ли сте што ќе дочекате там? Каква ќе биде ситуацијата? Кои се траншите кои ќе треба да ги враќаме како кредити? Колку проценти ќе бидат тоа од нашето БДП? Еве на пример, Бехтел и Енка, кој го спомнавме, ние хумористично се зафркаваме секоја сабајле до кај сондата, ги направија тоалетите и ова или она, но тој проект буквално го блокира целиот басен за капитални инвестиции на секоја наредна влада во наредните 5 години. Да,
и тие проекти од тековната ликвидност на буџетот не се финансира. За да се заврши тој проект, мора да имате екстерно финансирање на проектот. Не можете вие тековната ликвидност на буџетот, она ставка која што е предвидена за капиталните инвестиции, да го финансирате тој проект. Тоа е основната грешка. Но проблемот е што ниту знаат да обезбедат екстерно финансирање, ниту пак некој верува во овие луѓе за да им обезбеди екстерно финансирање. Свесни ли сте што ќе дочекате таму? Или тоа се само некакви предпоставки? Еј, добро, ајде ќе седнеме, кога ќе дојдеме на тие функции, ќе видиме што ќе правиме. Видете ли, че, конкретно кога зборуваме за тој проект. Тој проект, ако е точен оној договор кој што ние го имаме добиено, а до сега никој не го демантираше од Свиркач, точен, не го демантираше, така е направен да практично тој од владата што го подпишал се однесувал како вработен во компанијата која што ја добива сделката. Бидејќи во ниту еден момент не е заштитен интересот на државата. А целиот договор го штити интересот на изведувачот. И што е уште потрагично, дури и во случај на спор арбитражен, не важат македонските закони, туку важат некои други закони, и процесот при евентуална арбитража би се водел во Париз пред Меѓународната стопанска комора, International Chamber. Генерално полесно е да го раскинете договорот од Преспа, иако е многу стратешки важен, од ова што може да го раскинете. Овој договор е недефиниран докрај, тоа е најголемиот проблем во комерцијална смисла. Затоа што таму се дефинирани ставки и дефинирана е одредена сума. Ако се сеќавате, таа сума беше околу милиарда и 200 и 300, како беше сега во јавността се лиферува некој... Суспендиране правниот поредок на Македонија за да се донесе тој договор? Точно, суспендиране. И за тој... Кој има мандат за тоа? Не може. Помина закони со европско знаме во парламент. А вие сега не може да ги тужите, нема злоупотреба на службена положба како кривично дело, така што? Не е така. Ќе дојдем и до тоа. Таму не е влезен процесот на, или милиарда и сто беше, сега не ме фаќате за збор, таму не е влезен процесот на експроприација, како цена, и не се влезени дополнителните работи, како ставки, грубо. Тоа што сум го јас анализирал и со колеги од градежниот факултет, ценам дека вака како што сега е концепиран, тој проект ќе надмине бројката од 2,2 милиарди евра. Машало. Ова е минимално. Машало. Некој дури и се по-песимисти од мене одат до 2,5 милиарди евра. Одат до 2,5 милиарди евра. Тоа е исклучително голем обем на пари за држава како Македонија, која што има вкупен БДП од не повеќе од 15 милиарди ова. Ај сега да зборуваме искрено. Обично немам, ниту сум националист, ниту имаме таква уредувачка политика, ниту таков светоглед. Но, зарем, еве и од мене ќе излезе тоа, зарем не е трагично ветувањата на Артан Груби за поврзување на албанците од Косово, Македонија и Албанија, овој буџет да го чина толку многу? Ама повторно, јас сакам да зборувам да не бидеме дел од таа естрада и фолклор што се обидуваат поедини политичари да ја прават. Што очекувате вие од тие луѓе? Очекувате нешто поинаку од националистички, шовинистички пристап на работите? Не. Затоа што тие се со едно лице пред меѓународната зеница, каде што се престуваат големи европејци, а со друго лице во тие кругови каде што... А со трето лице која крадат? Да. Не, тука се перфектни. Точно знаат. Колку треба, како треба математиката, во тој случај едноставната математика има по добра страна. Но видете, и не е спорно да се гради. Никој не вели да не се гради. Нема никој политичар која ќе си замине тоа да го спакува во куфер и да го однесе со себе. Тоа ќе остане за народот, за граѓаните. За сите оние кои што ќе го користат. Не е тоа спорно. Прашањето е, број еден, дали ние имаме финансиска потентност тоа да го издржиме во овој обем како што е предвидено? И второ, зошто никој не ги заштитил интересите на државата?
Зошто државата ја довел во подреден улога и на тој начин стратешки влијал негативно врз интересите на прекршена е спогодбата за стабилизација и асоцијација, една клучна работа за Македонија. Многу работи се прекршени. Многу работи. Но не е само тој проект. Проектот Кичево Охрид. Уште стои. Проектот Кичево Охрид уште стои. Се поминував, таму никако ништо не стои. Стои, еве, 10 години веќе стои тој проект. Иако се гледа тоа за разлика од ова друго, веќе има тука... Да се заврши. Да. Внимавајте, парите се огромен проблем. Но сега ќе ви направам една симулација што значат другите суштински проблеми во целата ова политика на оваа влада. Еден е проектот кој што го споменавме, коридорот 8 и 10D. Проектот автопатот Кичево Охрид. Втор проект. Трет проект. Експресниот пат Куманово Крива Паланка. Уште се работи. Недовршен. Четврти проект. Росуман Прилеп. Уште се работи. Пругата кон Бугарија. Та, веќе... Ницка, сето ова за да се испорача потребна е квалификувана работна сила. На сето ова, оној проект кој што ВМРО ДПМН го смета како носечки, а тоа инвестирање во капитални проекти за, со фокус на основните потреби на граѓаните во општините, отлика планираме некаде околу 500 проекти годишно, такви, секој тие градилишта најмалку 20 луѓе ќе бара. Сега вие ако имате 10.000 потреба од квалификувани работници за тие проекти, имате за овие проекти 20.000 потребни работници, плюс приватната иницијатива, плюс други тековни проекти, дали Македонија во моментот има на располагање 40-50.000 квалификувани работници за да ги износат овие проекти? Одговорот е нема. И затоа со било која од компаниите да разговарате, ќе ви речат и да има пари, и све да е чисто, и да имаме готов проект, ние немаме работници. Тоа што се случува, тогаш увезуваме работници кои што доаѓаат од други држави. Каква е нивната одговорност на тие работници кон државата во која што работат? Никаква. Тие доаѓаат, заработуваат колку што ќе заработат и си одат. Тоа што ќе го направат, некој друг потоа ќе го користи, како ќе го користи и дали тоа што ќе го направат... Со квалитетен надзор тоа може да се... контролирано прашањето. Дали имаме квалитетен надзор? Толку многу на располагање. Па нели овој од на Артан Груби што беше, како се вика, со што се бавеше фирмата? Што градежен факултет не е надзор? Не. Долен Веш, како беше? Да, Долен Веш имаат има надзор, да. Надзорот е компанија која што има, која што произведува Долен Веш. Тие се тие кои ќе ги следат. Повторно би сакал да кажам дека не е проблемот градбата сама како градба. Во идеален случај, да имаме многу пари, да сме многу богати и да ги имаме парите обезбедено за сите овие проекти, за да ги дозавршиме, и се соочиме со недостиг на работна сила. Немаме толку на располагање ние луѓе. Верувајте ми, немаме. И затоа наместо да се оптимира процесот, они што прават? Алчни за провизии, легуваат, исплаќаат аванси и денеска исто така легендата е позната низ Македонија. Луѓе со ташна шетаат, се представуваат од името на политичка партија и нудат делници од овие проекти и истовремено споменуваат проценти. Авансно пола, откако ќе подпишеш договор пола. Така вели легендата. Која што доаѓа до мене. Земи еден, доби го вториот. Да, беше... да, буквално. И замислете сега, тие луѓе кои што ми ја кажуваат оваа легенда, доаѓаат на состанок и велат дали да влеземе во оваа работа, и утре кога ќе се промени владата и кога ќе дојде ВМРО да помене во владата, дали ќе останеме во игра и ќе продолжиме да го работиме проектот или имате намера поинаква политика. Јас надам дека тие низ прозор излегуваат. Абсолютно, така, да, не сакам да ви кажам до каде оди дрскоста. До каде оди дрскоста? Вика, ајде, ќе им дадеме сега новие тоа што бараат провизија, ама после вие кога ќе дојдете да не ни сфрлите од игра. Ете, тоа е, вака... Добро, бизнес аспект, тоа е легитимен сомнеш. Бизнесмените, зашо би дали ми тоа, ја ги разберам? Ја луѓето ќе имаат бизнес со тоа. Не, добро, ја не ги разберам. Легитимно. Не е легитимно. Ова е пљачка. Ова е пљачка.
сеопшта пљачка. И затоа е потребно уште месец-два повеќе достанат, за уште некоја ташна да наполнат. Тоа е суштината. Може да вие доматински мовете и да се фрлиме пак на политика, или пчу? И Ивица, оди ама гледај да финишираме затоа што полека се движиме кон првиот час. Значи, ке остам на дворешна политика, тоа... На дворешна политика... Ке го остам тоа, добро. Слушнавме господине Мицкоски дека во владата има издвоени ставови околу палестинско-израелско прашање. Има дел кој отворено навивале за Израел, но има такви кои се за Хамас. Кај го видат тоа? Орбитираат околу Дуи. Како и за све, така и за ова. Само е буквално раштиман оркестар, народски кажано. Нема никаква стратегија. Погледайте што ни се случува со... Не можат... С евакуацијата. Жителите, да си, граѓаните наши да се ги евакуираме. Па морат да фаќаат... Вучич клеме пак. Да. Албански компанији да ги носат, црногорски, српски, па сега повторно да бараме од соседите во очајна состојба. Луѓето се во очајна состојба. И наистина не знам како може да го издржат денот. Вака неспособни. Јас наистина не би можел да седам ден повеќе кога гледам дека служам за подсмев. Сите се подсмеваат. Сите каде додат, верувате, многу мина представници од меѓународна зеница кои комуницираат со мене во приватни разговори ми викаат се посмеваат со вашите делегации. Еве, Мицкоски, доколку главно ви се однесуваат, доколку... посебно овие кои што треба да бидат носители на клучните позиции. Доколку сте вие таква сервилност од епски размери не е запаметена. Доколку сте вие на позицијата на Ковачевски, каде што стотици, десетици, неважно колку македонски државјани се заглавени во воена зона, би седеле ли на некаков коктел 3,5 сати додека вашите граѓани не знаат и самите како ќе се вратат назад? Јас мислам кај него дека не би било така. Нормално, кратко да одговорам, треба да се веднаш действува и веднаш да се носат одлуки. Но мислам дека тој се уште нема јасен опис и попис на неговото работно место. Уште не знаеш ума? Да, мислам дека се однесува, еве, ме поставиат тука, требаше да потпишувам еден документ, го потпишав и сега оставете ме овде да поуживам уште некој месец како премиер, и тоа е тоа. Колку пати вие добивате од него прашање, не знам јас тоа, прашате го тој министер. Не знам јас тоа, прашате го тој директор. Колку пати? Еве, новинари кога му го поставуваат прашањето, што се случува таму и таму, во таа институција, не знам јас тоа, прашате го министер. Не баре, секој министер засебно има легитимитет, а не е предложен од него и поставен на функција од него. Тоа значи дека немате авторитет, прво, тоа е личен конфликт, немате авторитет, а второ, немате легитимитет, бидејќи не потекнувате базата, од процес кој што природно припаѓа, тоа е изборен процес. Не само тоа, се фалеа дека ги бивало за надворешна политика, ги изненади Украина, ги изненади Израел, што е во наш шестар. Значи, ако за нешто треба да знаеме, тоа треба да знаеме, не за проблем меѓу Малезија и Индонезија. Не, уште по-трагично. За Украина, нели, овој кој што го коментиравме на почетоков, да. Председателов, наш Пендаровски Стево, нели, јавно излезе и кажа дека имал информации кои што ги добил НАТО, уште во, не знам, неколку месеци пред да почне. И дозволивме во супермаркет да ни се случува тоа што ни се случува. Но сакав да прашам главното прашање, него друг. Клучното прашање ќе биде ли Македонија? Не тоа. Тоа ќе го оставиме за некој друг. Не, сакав да прашам, има ли ВМРО-ДПМН коалиционен потенцијал, посебно кога станува збор, споменав Македонија сложена држава. Албанскиот политички блок, не само технички, предпоставам дека ќе мора да се координирате со опозицијата помеѓу албанците за изборите, но и содржински. Тоа е прашањето. Односно, дали следната влада ќе биде, како и досега што било, кохезивна една влада што го представува целото општество. Не би сакал да се гледа тој процес и да се во начин во кој што ВМРО-ДПМН би се ставил во подредена улога. Зошто? Прашањето е дали останатите политички партии имат коалицијски потенцијал да коалицираат со најголемата, тоа е ВМРО-ДПМН. Затоа што сепак ВМРО-ДПМН треба да биде орбитата. Бидејќи ќе победи,
и ќе освои убедливо најголем број пратеници. Да, стоп, пака велосите анкети, тоа е јасно. Пака велосите анкети, близко до, може би, младенство. Да. Близко се. Не можам да кажам дека во моментот имаме, кога би се одржале утре избори, мнозинство, но сме многу, многу близко до, до тоа мнозинство и на крајот од денот и самата кампања ќе детерминира каков ќе биде резултатот. ВМРО ДПМНЕ излезе со јасна предлог програма. Кањето е дали другите политички партнери, партии, ќе прифатат таа програма, имаат коалицијски потенцијал да седнат и да разговараат околу таа, околу таа програма. Тоа е вистинското прашање. Затоа што ние имаме сериозна намера, повторно ќе кажам. Програмата на ВМРО ДПМНЕ, да, програмата на ВМРО ДПМНЕ за сите граѓани, не е само за македонците. Апсолутно, и чим добива најголема поддршка за сите граѓани, апсолутно, чим добила најголема поддршка, вистинското прашање дали другите политички партии се подготвени да го спроведат тоа кое што ќе биде делот од таа програма. Нормално, нема тоа програма да биде единствена. Подготвени сме да седнеме со било кој потенцијален коалиционен партнер, да направиме синергија, да усогласиме тоа што тој има како политики и планирано, бидејќи тие издаглени избори и тие се легитимирале со некаква програма и тоа што е програма на, на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата која што ВМРО ДПМНЕ ја предвиди. Значи, муабетите што ги слушаме, меѓу другото е ви на овие интервјуата, се... повторно дел за карикатуризација. Знаете, тоа има една анализа која вели вак. ВМРО ДПМНЕ по доаѓањето на власт ќе мора да направи еден, два или може би или едниот или другиот или може би и двата компромиси. Првиот е да направи компромис, е да направи влада со дој политичка партија со која вака во моментов ги имате не замрзнато, туку баш разжестено односите, нели во една обратното, негативна смисла. Абе, пламени односи може да значат пламена љубов, страна, немај така се. Значи, ова што го почнав... Или огнена група. Или огнена група. Огнена група. Да, да, да. И оли ова што го почнавме нашето интервју, или да направите компромис и бугарите да влезат в уставот, или може би ќе треба да ги направите двата компромиси и веројатно ова биле, наводно, меѓународните барање конбас. Не, не, не е одат тие работи така. Да. Сите кои нас што... така ни прикажуваат, а ние не, ние тоа... добро, ние вицеве си правиме тука, де... меѓутоа нас ни покажува сериозно да влегол некој кај Мицковски во ова му стелна маса, она му стелна маса. Кои, кои се клучните тези на на СМИ-дуи? На. Ќе победи ВМРО ДПМНЕ, на Мицковски нема да биде премиер. Да, и тоа го слушам. Веше имињата ги знаеме. Веше таа више. Веше знаеме кои имиња се алтернативни. Не е алтернативна. Него сакаат странците, нас не сакаат. Нема коалицијски потенцијал кај албанците, ние имаме. И сега последното е, има широка влада, сите ќе влеземе, а, да, за да се решат сите. Да. Не иде тоа така. Не иде тоа. Тие работи така не одат. Ама, па некој, било кој диплома, странците така зборат, нели? Да, нити пак било кој дипломат, сериозен зборен, разговара така. Тоа така не оди. Е, добро, го знаеме тоа, меѓу тебе тоа кружи низ... Ама ке ве праша дипломатите Мицкошки, шо мислите вие за широка влада? Е, па добро, легитимно е тоа, па да го прашам. Видете, сигурно нема да ви речат, сите, правите... сите, не само тоа, сите прашања се легитимни и легитимно е да се даде одговор. Но, суштината е како ќе бидат поставени бројките вечерта во некаде 20-30 часот. Колика се ке се знае. И од тука почнува, почнува се. До тој момент е се на што би било, кога би било. Но вечерта во 20:30 се поставува играта, екипите се на терен, го знаеме бројот веќе на играчи, кој игра лево, кој игра десно, кој игра во средина, кој игра во одбранбена линија, кој во напад, и веќе почнува играта. Ако испаднал од играта. Да, ако испаднал. До тој момент шпекулираме, тој ќе биде, овој ќе биде, има многу прашања и многу одговори, но сето тоа е во делот на шпекулациите. Јас само сакам да кажам дека тие шпекулации за такво однесување не одат така и не се такви. Тоа сакам да кажам. Ова магла што се растура, вака ќе било така. Не иде тоа така. Затоа да почекаме дента која ќе завршат изборите, вечерта во 20:30, да ги видиме составите, е од тој момент почнува вистинската игра на прашање и одговори. Ама немајте многу надпартиски решенија во тие состави, затоа што е до сега видовме дека баш
со надпартиските решения рано е, не помина. Рано е да бараме да не го прикажете составот. Да, имате право, точно, имате право. И сум го кажал тоа многу пати по јавност, дека предпоставувам алудирате на градоначелничката на град Скопје, која кажувате за надпартиски решения. Нашата намера беше многу честна. Многу честна. И тоа сме го коментирали, мислам дека и кај вас, во Радио Лидер на една слична ваква утренска емисија. И повторно, кога би се вратил повеќе од две години назад, и кога би разговарал со соработниците, мислам дека ќе кажам дека правилен пристап имавме, чесен пристап за надпартиско решение, бидејќи нели веля доста од партиски кадри, ни требаат менаджери, ни требаат вакви, такви. И ние таков профил на човек во тој момент поддржавме како партиско, како партија, надпартиско решение. Но ете, проценката била погрешна. Знаете, е, са по дома и на позор не испадна. Ја познавам најмалку двајца политичари, лично. Едниот се вика Зоран Заев, а другиот се вика Никола Груевски. Лично ги познавам и двајцата. И двајцата никогаш во животот немале храброст да признаат дека за нешто сгрешиле. Вие се разликувате тука од овие двајца, што, еве, ја ги памтам. Со Бучковски сум разговарал, ама го неам прашано дали сгрешил негде, да признае некоја своја грешка. А голем дел од политичарите многу редко јавно излегуваат и признаваат, нели, дека, еве, сгрешив. Тоа е тоа. Честно е човек кој ќе направи грешка да каже дека погреши. Ама исто како деца во техника тука што може да сгрешат, а работат со техника, така и вие може да сгрешите како лидер на опозиција. Човек што не работи со техника, само што работи и греши. А работи со луѓе каде што уште по веројатно дека сгреши. Не треба да сме строги толку кон луѓето кои што прават грешки, се разбира да не се тие катастрофални, катаклизмични, со јака рихтеража грешки. И логично е и човечки е да признаеш ако погрешиш, а ако навредиш некој и да се измениш. Не е тоа нешто кое што не е добра човечка особина, позитивна, току јас мислам дека е супер позитивна, не е слабост. И сите оние луѓе кои што велат за себе дека немаат таков пристап, ценам дека грешат. И повторно ќе кажам, не е тоа слабост. Тоа е позитивна карактеристика на една личност. Јас сум од тие луѓе кои што, ако направи грешка, се разбира дека ја признава таа грешка и тоа е што е. Не можам тука нешто да додадам, но во овој случај ценам дека се тоа на кое што е пропуштено, многу бргу ќе го надоместиме како идна влада, а многу е пропуштено овие, за жал, две години. Зборувам гледано низ призма како градоначелник на градот Скопје, иако се трудат градоначелниците на скопските општини да направат максимум и наистина, еве, вчера бев на еден таков проект овде во аеродром претходно, во Кисела вода, во Гази Баба, во Бутел, во Ѓорче Петров, наистина многу работи се прават за граѓаните. Но оние големи, крупни проекти кои што треба да значат додадена вредност за Скопјани, за жал не се реализираат во тој обем. За составот, за првиот тим на ВМРО ДПМНЕ, за кој што ќе настапува на следните избори, ќе гледно ќе почекаме до следното гостување. Да, се надевам дека имаме интересно следно гостување, набрго денеска, бидејќи набрго денеска ќе бидат изборите. И се надевам дека ќе може во живо тоа да оди на Facebook. И ние си признаваме кога ќе направиме грешка. Иако во моментов грешката, јас сеа исто како двајца во претходни ќе ги спомнав, иако грешката е на Цукенберг, веројатно. Мицкашки, ви благодарим никој за вашето гостување. Почитувани слушатели, вие веројатно не гледате на YouTube, доколку не гледате на YouTube, или не слушате во живо на радио, има и такви многу, секој утро околу 7 до 8 милијади луѓе во Скопје го слушаат Радио Лидер, така велат последните сондажи на агенцијата за медиуми. Останете со 107,4 FM во наредните часови, почитувани слушатели, затоа што имаме добро
музичко предпладне, а сите останати кои не гледате на YouTube, кликнете subscribe беше на англиски. Subscribe. Subscribe беше на англиски, да, се извинам. Стиснете таму десно, затоа што ни значи да имаме повеќе предплатеници. Во понеделник Ивица исто имам интересен гостин, така? Па, преговараме. Ивица преговара со еден од 58-те разрешени градоначалници од Данијела Арсовска.